Согласно Законот за градење, секоја градба, без разлика дали таа е за јавна намена, деловна намена или е со намена за домување, треба да биде проектирана и изградена на начин што ќе овозможи непречен пристап за лицата со инвалидност. Во градбата треба да им се обезбеди невозможен пристап на лицата, движење во истата, престој и работа во зградата. Доколку некоја градба не е изградена и проектирана на овој начин, може подоцна да се направи адаптација и реконструкција на истата, на начин што ќе се овозможи непречен пристап за лицата со инвалидност. Тука се вклучени и пристапните рампи. Услов е пристапната рампа и патеките до пристапната рампа да не го попречуваат сообраќајот во околината на објектот и да не ги попречуваат пристапите до безбедност, евакуација во случај на пожар или на експлозија. На тој начин, доколку ги исполнува условите пристапната рампа, градежниот инспектор ќе утврди дека е изградена согласно законот. Градежната инспекција врши надзор на објектите, дали тие се изградени согласно закон и дали адаптацијата и пренамената или реконструкцијата е направена согласно закон. По извршениот надзор, градежниот инспектор составува записник, а врз основа на записникот издава решение или известување до субјектот кој е предмет на надзорот. Субјектот кој е предмет на надзорот, доколку не е задоволен од утврдената состојба на записникот, може да поднесе жалба до второстепената комисија. Во овој случај тоа е Комисијата за одлучување во управна постапка и работни спорови во втор степен, а доколку и по одлучувањето на комисијата не е задоволен од нејзиното одлучување, може да поднесе тужба до Управниот суд и да поведе управен спор.